Сојузот на синдикатите на Македонија бара неотповиклива оставка на министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, поради обидот за промена на раководството. Во раководството на синдикатот велат ова е во делокруг на синдикалните организации, не е работа на државните органи, министрите и владата. Претседателот на ССМ Живко Митревски нагласи дека процесот за постапка за промени исклучиво е работа на 13-те синдикати, здружени во Сојузот, кои пак се единствени кои согласно статутот можат да извршат промени на раководството врз основа на постапка која оди помеѓу синдикатите и врз основа на одлука на Советот и Конгресот на ССМ. Ги повикуваме сите државни институции, вклучително и Централниот регистар, да ги почитуваат судските одлуки и заклучоци за прекин на постапката за промена на претседател на ССМ, да ги почитуваат наредбите на јавното обвинителство кои забрануваат секаква промена на претседателот на ССМ заради фалсификувани исправи, и предупредуваме дека секој кој ќе постапи спротивно на законот и на наредбите на јавното обвинителство ќе сноси кривична одговорност за злоупотреба на службена положба и овластување и ќе му бидат поднесени кривични пријави за кои е предвидена казна затвор од 3 до 5 години. Поради сите овие противзаконски дејствија, доколку не биде подитно повлечено противзаконското решение на Царевска, бараме итна и неотповиклива оставка на министерката за труд и социјална политика Мила Царевска, за која е поднесена кривична пријава за злоупотреба на службена положба и овластување, казнива по член 353 од Кривичниот законник на Република Македонија, а доколку тоа не го направи, бараме од премиерот на владата на Република Македонија, господинот Зоран Заев, подитно да ја разреши и да овозможи нормално функционирање на синдикалното движење во Република Македонија. Митревски додаде дека и претходната министерка во овој ресор Фросина Ременски направила неуспешен обид за смена на раководството на ССМ. Постапката, тврди Митревски, била запрена заради тоа што била врз основа на фалсификувани исправи и дејствија спротивни на законот, уставот и меѓународните конвенции.